Втор ден од владината одлука за ограничување на бруто профитната маржа на 73 производи. Инспекторите на терен, граѓаните со забелешка. Владината мерка не ги намалила цените. Екипа на Канал 5 и денеска направи обиколка во неколку маркети. Цените на рафтовите се променети и согласно владината одлука. Во дел од маркетите тие се обележани со знаката по која треба да бидат препознатливи. Помалку трошоци, повеќе за тебе. Во дел не. Од она што е истакнато во маркетите може да се забележи дека на лепенките има стара и нова цена, која согласно одлуката е намалена, но граѓаните кои ги анкетиравме, велат очекувале повеќе. Според нив, платите, пензиите, цените на храната останале исти. Нема никаква разлика, се ги добе, пура ми е турбата, значи нема врска тоа што кажува. Само покачување има, нема. Не сум приметен. Тоа сега со мерката, што забележавте покачување? Ма каква мерка, која мерка успеала? Денеска екстремно покачување има на цените. Особено на овие броколи, карфиоли, тие работи, добри 50% нагоре од тиденицу цените. 215 ово рече ајварот. А сега гледам на телевизија по намалена цена 230 денара. На телевизија што видам, не знам која продавница. И сака не знам. Не сум прошетал, али се лажат. Се лажат повише и од мене. Рибата што ја рекламираа беше 120 денари, сега е 146. Поевтинувањето е, значи, повеќе од што треба. Директорот на пазарниот инспекторат Горан Трајковски вели трговците на мало не си ја сватиле сериозно одлуката, а имале доволно време да се прилагодат. Од теренските инспекции досега утврдиле дека во голем број маркети производите и натаму се неозначени. Вели трговците сериозно да ја сватат мерката, во спротивно им се заканува парична казна од 2 до 10.000 евра, а може да се соочат и со клуч на врата. По реакциите на граѓаните, тој појаснува, се работи за ограничување на бруто профитната маржа, така што не може да се очекува значително намалување на цените. Ако трговецот на мало идел со заработка од 5%, он нема обврска да го намали. Негде може би идел со маржа од 3%. Е сега, имаме случаеви каде што од тие 3% за да се дополнат, каде што намалиле од 30% на 10%, за да се дополнат во нивните, да кажем, приходи, може да ги зголемат тие проценти до 10%. Ако до вчера иделе со заработка на бруто профит на 3%, сега ќе одат со заработка бруто профит на 10%, бидејќи кај оние производи кои што идат на 30-40%, они ги намалуваат сега до 10%. Петок треба да стартува и примената на Законот за забрана на нефер трговски практики, со кои се очекува трајно да се стави крај на проблемите со цените. Освен ограничениот рабат до 10%, се донесе и листа со која на над 2500 производи маржата им се ограничува на 10%.